Патрониот празник на угледа беше прославен преку доделување на спортски награди и признание и одигрување на пријателски надпревар со Универзитетот Свети Климент Охридски од Софија, Република Бугарија. Надпреварот беше одигран во одбојка и тоа во машка и женска конкуренција. Во машка конкуренција победи екипата на угледа со резултатот 3:1, додека во женска конкуренција угледа победи со 3:0. Покрај тоа беа доделени и признанија на спортисти и спортски работници кои се заслужни за афирмација на угледа и на спортот воопшто. Признание за афирмација, промоција и придонес во развојот на универзитетскиот спорт меѓу Софискиот универзитет Свети Климент Охридски од Бугарија и Универзитетот Гоце Делчев од Штип доби професор доктор Анжелина Јанева, директор на одделот за спорт на Софискиот универзитет. Признание за исклучителен придонес во развојот на универзитетскиот спорт, афирмација и промоција на универзитетот во меѓународни рамки, доби каратистот Емил Павлов, студент на филолошкиот факултет во Штип. Предходно се одиграа и студентските спортски игри меѓу екипи составени од студенти на универзитетот. Се играа надпревари во баскет, одбојка, пинг-понг и ракомет. Во баскет најдобри беа студентите од филолошкиот факултет кај мажите, а најдобри во женска конкуренција во баскет беа студентките на правниот факултет. Во одбојка златен медал добија студентките од економскиот факултет, во машка конкуренција во одбојка златниот медал го освоија студентите од медицинскиот факултет од насоката физиотерапевти. Покрај овие награди, победниците во сите наведени спортови ќе имаат дополнителна можност и привилегија да го представуваат универзитетот на неколку меѓународни спортски надпреварувања кои предстојат во 2015 година, меѓу кои се и турнирот во одбојка на плажа во Бугарија, универзитетските надпревари во Турција и низа меѓуниверзитетски надпреварувања во Република Бугарија. Втора година поред се одржуваат и надпреварите во универзитетската лига во пинг-понг. Континуирано се зголемува интересот и за овој индивидуален спорт. Учество овде зедоа над 30 учесници, од кои третото место и припадна на Штрков Стефан од Медицинскиот факултет. Второпласиран беше Саздов Дени од Факултетот за информатика, додека за најдобар пинг-понгар на угледа за 2015 година беше прогласен Сарафиловски Саре од Факултетот за природни и технички науки. Во ракомет се одиграа надпревари во женска конкуренција, а златниот медал го освои екипата на ФПТН од насоката градежно инженерство.